Слушај ги твоите омилени песни во живо. Нова Бубамара апликација. 10 Бубамара музички радија по ваш вкус. Симнете ја веднаш и вашиот мобилен веќе звучи поубаво. Бубамара, мобилна апликација. Слушај во движење. Супер, вика Преспав, и ти си супер. Само многу си се направил како буре. Па ја му одговорив со мисла од еден мој стар пријател кој вели: абе, ние дебелите ќе ослабиме, вие глупите што ги правите. Ранко секојаш ми доделува неблагодарни задачи, знаете дека јас сум црниот орел што се грижи за оние што го напуштиле овој свет, затоа што сум јас секојаш некаде тука на границата. Ме умираат меѓу ноември и декември седми пат веќе. Март, април, јуни, август, ништо. Дојде ли ноември, нервоза ги фаќа. Како што гледате, желбите не им се исполнија. Но минатата година не напуштија четворица верни пријатели и поддржувачи на Бубамара и луѓе што сите ние ги обожувавме. Не напушти едно дете, младо, преубаво, со широко отворени очи, и со својата гитара, кој заврши како црна пеперутка на една скопска светилка. Се изгоре од животот. Се викаше Владко Илиевски. Не напушти еден голем актер, идол на пет генерации. Иван Ванчо Петрушевски. Веднаш после него си замина и најиздржливиот боемски маратонец на сите времења. Легендарниот актер, шампион за монодрами и серенади, Чичко Мите Грозданов. И на крајот си замина еден обожуван лик, барем во мојата професија, македонскиот Шекспир, Горан Стефановски. Ќе ве замолам во име на овие четворица наши колеги, пријатели, да станеме и да им посветиме една минута, но аплауз. Вечна слава. Ке се обидам на брзина да ви раскажам една приказна за да го најавам следниот човек. Нема да почнам како татко ми Джамбас од 47-ма. Ке почнам од 81-ва година, јуни месец, полагам приемен испит на Факултетот за драмски уметности. Го подготвив монологот на Лени од пиесата «Враќање дома» на Харолд Пинтер. Од рецитација подготвив Стерна од Блаже Конески, а за музичкиот дел ја земав гитарата и застанав пред Тања Петковска, нашата професорка по танци, пред мојот иден професор Вукан Диневски и Тодорка Кондова за Фировска. И почнав да ја пеам: «Дан је тмуран, ја мамуран,
Немој срећо, немој данас, Тања Петковска која ме обожуваше, се обидуваше да го фати ритамот на песната. Вукан Динески, Тарзан ме гледаше од озгора. А Тодорка Кондова, маестралната тетка Токи, ме гледаше вака. Од тогаш па навам, од таа песна ја имам свирено скоро колку и незиниот автор. Последниот добитник на престижната книжевна награда Иво Андрич за книга на годината. Легендарниот Бора Чорба! Златна Буамара на популярноста за трајни вредности! Najlepše. Prva turneja Riblje čorbe bila je po Makedoniji. Svirali smo Berovo, Delčevo, Probištim, Kočani, Ohrid, Gostiva, Tetovo i tek na kraju Skoplje. A svirali smo po celoj Makedoniji. Kasnije smo mnogo puta svirali ovde. Jedna cela turneja je bila sa Igorom. Uzmemo gitare i sviramo. Uživali smo zaista. Svuda ja volim da dođem u Makedoniju. Zbog toga što svi ljudi ovde imaju sluha. Jednostavno pevaju ko slavuji. I zato mi je osobito drago, hvala vam puno na ovoj nagradi. Četirinaeseti pati pored guru na godinata. Igor Atanasovski, guru Hare! Polomili, od tebe očekuju spas. Pogledaj magru anđele, njihova duša je prokleta. Svima su stavili amove, sebi sagradili hramove. Ruke im ogrezle u krv. Sedi se preklanih vratova, kad dođeš Bogu na istinu, neki u duši vlada mir. Usliši molitve anđele, da Boga pozrgali dušmani, pa budi anđeo osvete, neka na svojoj koži osete, šta znači peda strah i bol. Thank you.
skini paučinu s očiju, vidjet ćeš prizore potresne, vidjet ćeš nesrećne i bolesne, vidjet ćeš šeme smrti jad. Kislorod, Vojeterod. Radio Bubamara.